Нема гужва овде во Сиднеплекс, но ќе ни каже Билјана Јанкуловска како е со гужвите во однос на зголеминото, нели 75% веќе може луѓето да го исполнуваат просторот на киносалите овде во Сиднеплекс. Билјана, дали има никакво раздвижување, дали има повеќе луѓе? Па да, со почетокот на Бетмен, со премиерата на Бетмен, наваму имаме, забележавме зголемена посетеност на кината, а со намалување на, тоа е зголемување на процентот на капацитет, исто се полека-полека се враќаат во нормала работите за нас. Да. Што се однесува до кинопроекциите, кои се филмовите кои што се во мигов и кои се филмовите што може да ги најавиме за следниот период? Моментално Битмен е најгледаниот филм, позади него е детскиот филм Соник, кој што не е толку детски затоа што доаѓа цела старосна публика да го гледа од најмало до малце постаро. А тоа што следи моментално ние фантастични ѕвирки третиот дел, значи продолжението од Хари Потер светот, Тајните на Дамблдор, тоа ни доаѓа овој четврток. А во мај може да ги најавиме Топ Ган Маверик и Доктор Стрендж. Да, го сме кај Топ Ган, чувајте две карти веднаш. Премиерата е на 26 мај, значи да, веќе е се потврдено, така што се гледаме на премиера. Кога сме кај Бетмен, каква ваа заинтересираноста? Што велат луѓето? Им се допаѓа новиот Бетмен? Да, нетипичен е во однос на претходните филмови за Бетмен што сме ги имале во кино, по-бавен, по-темен, значи тоа баш го коментиравме дека имаше специјални барања од режисерот да се намали јачината на проекторот за да може да се долови така како што он ја имал замислата за филмот, а генерално се позитивни сите критики за филмот и што говори тоа дека не гледам филм моментално оваа година, од почеток на 2002. Да, кога сме кај можностите на Синлеплекс, колку сали има, колку може капацитет во мигов, нели колку смеат луѓе да влезат? Моментално 75% од салите, околу 1000 седишта имаме на располагање, повеќе или помалце. Не се полнат сите нормално, меѓутоа полека-полека сваќаме дека добар е овој капацитет сега што го имаме со 75% затоа што уште има чувство на безбедност во киносалите од страна на луѓето со тој протокол. Си уште протоколите важат во очекување на никакви промени на мирките, нели? Дали може би и имате никакви најави дека може би и во кино нема да се да и биде потребен сертификат и носење маска? Па немаме најави. Последните протоколи кои што се сменија за настани во затворен простор по кој што спаѓаме и ние, беше само тоа, покачување на капацитетот од 50 на 75%, сите останати протоколи остануваат на мерка. Значи, редовна дезинфекција, чистење на салите, носење маска, дистанца, задолжителна дезинфекција на сите посетители, тоа се си останува и сега за сега немаме најави дека ќе се смени. И кога сме кај оние можности за гледање филм, кое е времето во кое што луѓето најмногу гледаат филм? Па најмногу, кога збориме за викенд, викенд е од 12 до 15 часот. Значи тоа се повеќе фамилии, деца, предручек што доаѓаат да искористат да се забавуваат во кино. А останатите динови тоа е дефинитивно после 19 часот. Од 19 до 22 ни е ударниот термин. Има никакви бројки за тоа колку досега гледале Бетмен? Точно не, ама е над 10.000 гледачи. Да. Останува Битмен на репертар? Да, се дека има интерес, ќе остане, да. Сите филмови остануваат на репертар. Билјана Јанкуловска, ви благодарам за ова вклучување Линковско и што да им кажаме на сите дека и протоколите да останат да важат, нели, но и без нив Синеплекс е едно од најубавите кина, па затоа Бујрум во кино. Билјана ни кажа кои се новите филмови, а стариот Бетмен се уште ве очекува на 10.000 луѓе веќе го виделе, но ако не сте во таа бројка, Бујрум во кино.